Не знам дали сте слушнале, ама имало корупција во здравствово. Не знам за вас, моиве деца изгледа слушнале. Синов и вика на ќерката: „Дадо, дадо, ајде да си играме, ја ќе бидам доктор, ти пациент, ја ќе те лечам.“ И оваа ќерка ми му вика: „Ајде бе, бато“, а овој вика: „Дај прво 50 евра.“ Е, и не знам дали знаете, она пред година дена го истакнав статусот на Фейсбук и луѓе, мислам, 3000 лајка добив. А уствари приказнава е вистинита. Овај, мој пријател отиде на операција. И влегол анестезиологов и го прашал, му рекол, вика: „Господине, вика, сакате од оваа поевтинава анестезија, што ја покрива фондов, или оваа поскапава, нели, од џеп што е овај?“ И овој му рекол пријателов: „Па анестезија, анестезија, дај ми оваа што ја покрива фондов.“ И овој анестезиологов рекол: „Добро“, овој седнал до него, почнал да го гали и да му ја пее „Нани, нани, детенце“. Али пред да влезе анестезиологов, влегол хирургов на само. И кога го видел пријателов, му рекол: „Абе, докторе, вика, овај, да бидеш нежен со мене, знаеш, прва операција ми е.“ А хирургов му рекол: „Ич да не се секираш, знам како се осеќаш, и мене ми е прва.“ И овој му рекол: „Абе, како прва?“ Али овој му рекол: „Ич да не се секираш, глеј како ми спие руката.“ Али со оваа сечам. Ај, тури малце нешто така да ми се смири. И овој пријателов не знаел, му турил 500 евра. И овој кога ги видел париве, му рекол: „Брат, ја за толку пари пред да те сошијам и органите по фенг шуи ќе ти ги наредам.“